на свет. Тоа го краси светот како пчеличка флет. Секој прв понеделник од месец октомври, светски ден на детето е, запомнити. Секое дете е мило, пошарени љубавини се свил. Секое дете треба да мама и тато да ги слуша. Секое дете се наоѓа во нивната душа. Песна за детето. Ние како најдобри другарчиња, песни, сказни, поучни од нив си учиме. За мојот роден ден посакав јас да добијам книга на љубава од вас. Читајте, деца, да бидете умни. В книгите наши ве прават мудри. Златна есен. Дојде есен, Златна. Сите дождец роси, надвор веќе почна ветер да не коси. Розето се пере и жолти дуни зрели и во кујната на баба пиеме чајчен врели. Пишување. Кога станал првач, малечкиот миш, почнал да пишува, почнал и да брише, па скинал три страници од тетрадка бела, а сгора и потрошил една гума цела, а потоа долго, едно утро цело, се чудел, се смеел на своето дело. Секој ден ја гледам јас во сликовниците. Сите вела дека личам јас на Снежана. Само што ми фала уште седум чуќиња. Мало сумно јасно ми е дека личи ме. Секој ден ја гледам јас во сликовниците. Сада станам дел од
Децата имаат право да направат грешки и обрска да учат од нивните грешки. Децата имаат право на соодветна медицинска заштита и обрска да се грижат за себе. Децата имаат право да бидат сакани и почитувани и обрска да ги сакаат и почитуваат и другите. Децата имаат право да се образуваат и обрска да учат толку колку што можат и да им помагаат останатите во учењето. Децата имаат право да бидат заштитени од конфликти, насилство, експлоатација и негрижа и обрска да не се малтретираат и поврнуваат меѓу себе. Децата имаат право на слобода, на мислење и на вероисповед и обрска да не ги, да ги почитуваат мислењето на другите и нивната вероисповед. Децата имаат право да видат и слушани и обрска да ги слушаат другите. Децата имаат право на посебна нега кога имаат посебни потреби и обрска да видат најдобри и тоа можат. Децата имаат право на чиста околина, во домот, во градинката или каде и да се, и обрска да грижат, да се грижат за нивната околина. Децата имаат право на одмор, на игра и да бидат дел од многу активности и обрска да вклучат секого во нивните игри и активности. Децата имаат право на здрава искрена и обрска да не ја растураат храната. Сега следува свеченото заветување. Драги правачиња, јас ќе го читам заветот, а вие повторувајте по мене. Во овој момент, ветувам на сиот глас, дека моите наставници ќе ги почитувам јас. Ќе ги почитувам јас. Секоја задача ќе се обидам. Секоја задача ќе се обидам. Со леснотија да ја решам. Со леснотија да ја решам. Но ве молам простете. Но ве молам простете. Ако некогаш грешам. Во овој момент. Во овој момент. Давам чесен татковински збор. Давам чесен татковински збор. Ке се дружам со другарчињата. Ке се дружам со другарчињата. Во училишниот двор. Во училишниот двор. Среќно правачиња. А сега следува игри во кои ќе учествуваат учениците од пето одделение.